Да потенцирам, да кажам, во делот на буџетот, кој што моја обврска лично е, а и вас како советници, оние што го поддржуваат буџетот, да ние го исполниме преку службите и преку нашата оператива и да тој буџет биде завршен до крајот на годината и ќе биде завршен до крајот на годината. Не знам, советници, дали ги пратите нашите раководители на сектори, директори на јавните претпријатија, пред една недела имавме еден заеднички брифинг, јавен со новинарите, каде што ги обелоденивме сите проекти, сите проекти кои се отпочнати, кои се во фаза на завршување и кои се во фаза на евалуација, односно постапка на тендерирање. 19,5 милиона евра Општина Кавадарци во моментот има отпочнато проекти на завршување или во евалуација на тендерирање. Па, еве, почитувани советници, проверете дали некоја друга општина има таква бројка на проекти и во број и капитални и во делот на финансиска конструкција. 19,5 милиона евра. Тоа се два буџета кои што се активизираат. Од почеткот на третиот мандат, како и што ветив, празен ден немаме. Немаме празен ден. Или имаме инфраструктура, или имаме капитални објекти, или имаме вовед во